Фудбалерките на Кочани го запишаа својот 10-ти сезонски пораз, откако загубија на домашен терен од шампионот Љуботен со резултатот 0-7 во рамки на 12-тото коло на првата женска фудбалска лига. Сосем очекувано беше високата победа за лидерот и шампионот од Тетово, кој лесно стигна до нова победа во фудбалската елита во женска конкуренција и со тоа го чува првото место на табелата. Во македонска Каменица се одигра дерби меч на САС и АС Юнајтед. Трите бодови стана дома, откако рударките беа подобри со 2-0 против струшкиот тим. Овој резултат прави израмнување во горниот дел од табелата. Дербито од дното на табелата го доби Речица, која во Битола со минимални 0-1 славеше над Топ Гол, а пак и Статов без проблеми со 2-0 прокнижи триумф над дебитантот Вардар. Во Струмица голот на Ана Борисовска го реши победникот. Скопје со минимални 0-1 славеше над Пиверија Брер и така продолжува да го следи чекорот на лидерот Љуботен. На врвот останува Љуботен. Шампионот има 34 бодови, единствениот непоразен тим, додека пак Скопје останува на второто место со бод помалку, односно 33 освоени бодови и прави притисок за првото место во обид да избие начелната позиција. Тиверие Брер останува трета со 24 бодови, додека пак Каменица САС сега е на четвртото место со 21 освоен бод. И Статов и АС Юнајтед го делат петото место со по 20 бодови и веднаш следува пресек на екипите кои ќе се борат за опстанок. Во најдобра ситуација е Речица, која е седма со 10 бодови, практично овој тим е во најдобра ситуација за опстанок во однос на конкурентите. Вардар е осми со 5 бодови, Топ Гол е девети или во бара зоната со 4 бодови, а толку има и тимот на Кочине кој е на дното.